Милер, дефинитивно. Бизнес кежуал. Хуба бос, Мейсонс, Хекет. Без лажна скромност, као граѓанин на модерна европска държава. Телефон, кола, еспресо, кока-кола и новчаник. Затоа што што би рекол Радбрух, филозоф, правото е волја за правда. Животот. Што е харизматичен дечко или девојка, без трема, подготвен да дискутира и да говори, да изведе слободен говор на било која тема, в било кое место, на било кое време. Оникс бар Виена, црна площад Москва. Кристиан Диор Фарахейт. Масерати Кибри. Джек Дениел Сингл Бар. Добро правото, веројатно е бил музичар, хип-хоп, рап андерграунд, таа варијанта некоја. Златко Зале Агиловски, добро.